Веста за убиството во гостиварската населба Бањешница денес ги потресе жителите на Гостивар. Жена на возраст од 60 години е пронајдена мртва во нејзиниот дом. Осомничен за стореното кривично дело е нејзиниот сопруг, 67-годишен жител на Гостивар, со кого жртвата подолго време имала нарушени односи. Според првичните сознанија, осомничениот ја нападнал оштетената, па со употреба на секира и нож и нанел повеќе убодни рани по телото. Случајот во СВР Тетово го пријавил синот. Денеска наутро околу 6 часот и 50 минути, 33-годишен гостиварец во секторот за внатрешни работи Тетово пријавил дека во соба од семејната куќа во околната гостиварска населба Бањешница 1 ја пронашол усмртена неговата 60-годишна мајка. Осомничен дека го извршил убиството е 67-годишниот сопруг на истата, кој со остри предмети, нож и секира, и нанел повеќе убодни рани по телото и главата, кои биле фатални за неа. Јавен обвинител и екипа од Одделението за внатрешни работи Гостивар извршиле комплетен увид на местото на убиството, а по наредба на јавниот обвинител врз безживотното тело на починатата извршена е обдукција. Од полицијата велат дека се преземаат мерки за целосно расчистување и документирање на случајот.